Одсекот за превенција при Секторот за внатрешни работи во Струмица, во партнерство со Општинскиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата во Струмица и детските градинки, клон 1, 2, 3, 4 и 5 на подрачјето на Општина Струмица, денеска отпочнуваат со реализација на проектната активност насловена Весел детски семафор. Оваа проектна активност ќе биде реализирана континуирано секојдневно во текот на месец, значи до крајот на месец март и целиот месец април, со тоа што дечињата ќе имаат можности преку пет презентации од страна на полициски службеници да бидат запознаени со сообраќајните знаци, правила и прописи. Оваа активност ја реализираме се со цел да ја подигнеме свеста кај оваа најранлива категорија на учесници во сообраќајот, кои што се и најзагрозени, и нашата цел е да ги запознаеме со сообраќајните знаци, правила и прописи и почитување на истите. Значи, преку пет презентации кои што континуирано ќе течат во текот на престојниот месец април, ќе го завршиме крајот на оваа проектна активност на начин што ќе организираме квиз, на кој што квиз сите ученици ќе учествуваат, ќе земат учество од страна на нивните воспитувачки и полициски службеници. Ќе бидат селектирани најдобрите ученици, кои што ќе се поделат во пет групи и на некој начин ќе го направиме ова од еден натпреварувачки карактер, односно ќе го завршиме со позитивен слоган, сите ќе бидат пофалени, а нашата цел заедничка ќе биде подигање генерално на безбедносната свест и култура кај оваа најранлива категорија на учесници во сообраќајот. Квизот е планиран да се реализира во текот на месец мај, и тоа на 10 мај во Домот на АРМ во Струмица во 18 часот, на кој секако ќе бидат поканети и родителите на учениците, се со цел заеднички да ја проследиме оваа целокупна активност која што ја реализираме во престојниот период.